Контрареплика, пратеникот Бојан Стојановски. Ја не спорам дека треба да збориш, ама ќе видам. Почитувана колешке, во членот е јасно наведено дека се бара работно искуство, а не консултантско искуство, ниту пак работничко искуство и никакви потврди за соработка или консултации не може да бидат земено во предвид. Тоа е една работа. Втора работа, вашиот партиски другар може да ви е близок колку сака, но сепак во оваа држава ќе се почитуваат законите. Два пати бил советник во Советот на општина Дојран, бил носител во 2005 година, 2014 година 11-ти на листата на СДСМ за кандидат за пратеник и 36-ти моментално на листата за Централен одбор на СДСМ. Може да ви е вас близок колку сака, ама кога ќе дојде правдата во Република Македонија, заради тоа што ќе биде избран спротивно на законот, прво ќе одговара, а потоа ќе ги врати сите пари кои што ги земал од буџетот и го оштетил буџетот за целата таа сума, додека биде таму, а додека е избран спротивно на законот. Благодарам. Реплика, пратеникот Панчо Минов, повелете.